Заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Трајан Димковски оствари средба со оризопроизводителите од Кочанскиот регион. При тоа се разговараше за откупните цени и пласменот на ориз, како и за поддршката од државата за покривање на дел од производствените трошоци. На средбата, земјоделците ги повторија барањата што пред неколку дена ги изнесоа на протестот и блокадата на патиштата. Меѓу нив, главен приоритет е утврдувањето на најниската откупна цена на оризовата арпа, како и итната исплата на субвенциите за предаденото производство од минатата година. Што е потребно итно да се направи? Значи, земјоделците се у тотална безпарица, у хаос. Немат основни средства како да ја приберат жетвата. Итно да се исплатат субвенциите на земјоделците. Значи, 3 денари плюс основната субвенција да се даде приоритет при исплата. Да можат да ги сервисират тековно обврските и да можат да платат на комбајни, да обезбедат вреки и такви работи, да можат да функционират наредните месеци. Покрај ова, значи пак ќе речем, основен ориентир околу формирањето на цената треба да биде пазарот во окружувањето, формирање на референтни цени и пазарот на берзите. А за жетвата сега, ако не ни пуштат додатни средства некој, што ги прескализуваме, ние ќе останеме, нема може да жнееме. Те го комбањарат тука, веќе ќе ви дајат пари од нафта. А од што да не? Ама ги почнат да откупат ние, не може да ги ожнееме прво, не може да влеземе со комбањите. Сите тражат на предвреме пари да ги платиш. Ни минимално не ги покриваме трошкото. Никој не може да се покрие. Ние сме у загуба по 50 евра од единица декар на оваа цена. Ја не знам, значи како може да живееме. Верувајте дека сме клекнали. Како мислите дека ќе обстанеме? Нема да се успее да останеме. Тотално ќе пропаднеме, ќе бидеме за циркус. Ќе мора земјата да ви ја дадеме на државата, а социјална помош да ни давате на тоа. Ние не сме моќни више сега да идеме на една страна да работиме. Ланската година ние го даваме 17 динара оризо. Јас лично. 17 динара го давам. После нова година даде цена на 22. Ама што кога ни го земе? У почеток. И сега исто ќе се деси. Ако откуповни на време не го отворат откупните пункти пред на 1 октомври, ние губим, ние одма автоматски идеме у дупка. Заменик министерот Димковски истакна дека ресорното министерство е на страната на земјоделците во рамки на законските можности и им дава поддршка за покривање на дел од производните трошоци, а тоа особено било забележливо во оризопроизводството, каде во изминатите неколку години финансиската помош е зголемена за 300%. На денешниот состанок го завршивме, би рекол, со 3 заклучоци. Со тоа што веќе за формирање на една производна цена за сегашната реколта и веднаш од тука се упатуваме до институтот до Кочани за да бидеме ефективни и ефикасни во овие договорени работи кои што ги имавме, за да поразговараме со нив и тие заеднички. Тоа е едно заедничко барање и став, да кажем, од сегашниот состанок, за кој стоиме цврсто и ние за тоа, да се од страна на институтот за ориз, овдека во Кочани, се направи производната цена за ова жетва. Исто така, вториот е она барањето нивно да видиме можностите, бидејќи до 30 август беше пријавувањето за 3 денари од мината годишната реколта, да ги видиме опциите, дали е тоа документацијата сработена од страна на платежната и со буџетот да разгледаме како стојат можностите тоа да биде исплатено бргу. И секако дека исто така во 13 часот, и тоа е еден од заклучоците, дека продолжуваме разговор од страна на откупувачите на ориз, тоа се преработувачите тука околу Кочанскиот регион со фабриките, за да го видиме и нивното согледување за евентуално цената која што е побарана. Во наредните денови треба да се одржи уште една средба со земјоделците на која ќе се изнесат утврдените заклучоци и ќе се бара заеднички прифатлив износ на цената што ќе се плаќа за откупен килограм арпа. Представниците на откупно-преработувачките предпријатија за ориз на средбата со заменик министерот за земјоделство Трајан Димковски беа воздржани за висината на откупните цени. Ке чекаат да почне новата жетва за да се види квалитетот и приносите на овогодишната реколта. Истакнаа дека се соочуваат со драстично зголемени трошоци за сушење и преработка на оризот, особено поради енормно високите цени на струјата, натрупаните залихи ориз од минатата година и неконкурентните цени за извоз. Факт дека струјата, ако
2000 евра сме плакали струја, сега сме на 10. На нас сето тоа ни влијае на крајниот производ. Не можеме и тоа да си го наплатиме. А сепак, Отворен Балкан нуде нешта кои што можеме да ги оствариме. Не дай Боже ние да застанеме, да не откупуваме. Тој им го кажа. Ние ако застанеме, ќе се случи како некои други пипери, грозие, има арпестурање во река. За жал е така. А никој кај нас што сме тука на маса не можеме да ја издиктираме цената како они што викат вие диктирате цената. Оризот од Мјанмар, кои што се стари количини, значи бугарите ја злоупотребуваат положбата у Европската унија, а и си и на самите наштетуваат. И тие имаат оризопроизводство. Имат и тие 12.000 хектара. И добри производители се. Вчера имаа протести и тие, сите тие кои што работат зрнести производи, и тие имаат истите проблеми. Значи, проблемите не се само наши тука, проблемите се на светско ниво. Согледувајќи го сегашното движење на цените на домашниот и на странските пазари, откупувачите истакнаа дека максималната цена што би можеле да ја понудат е околу 26 денари за килограм арпа. Тоа сепак ќе зависи од сортата, квалитетот на зрното, односно влажноста и количината бел ориз што ќе се добие по лупењето. Пред све кај нив е една неизвестност во каква ќе биде жетвата, значи додека комбајните не влезат и не се види со колкава блага, рандеман и слично. Она клучното можеби за сите што не интересира и за оризопроизводителите е дека сепак генерално цената ќе се базира на квалитетот, на влажноста, бидејќи има влажност доволно висока на почетокот, тоа и како зависи за цената на сушењето во сушарите, тоа кое што треба да се однесе, така да рандеманот и квалитетот, влажноста ќе зависат и како на влијание на цената. Она што едно оптимистичко, ако може да кажам, дека сепак се очекува оризот кој што се произведува кај нас да ги задржат пазарите, иако доста мачно, како што најавија, бидејќи спомена дека од надвор има големи увози со бродски, да кажам така, контейнери, односно со бродски товари влезено доста оризот, но таа е некоја реалност. За идната недела е најавена заедничка средба на представници на земјоделците и на откупувачите, на која Министерството за земјоделство ќе посредува за постигнување меѓусебна согласност и договор за цените по кои ќе се откупува новото производство. Општина Кочани ќе исклучи околу 1200 светилки од јавното осветлување во градот и населените места за да заштеди електрична енергија. Тоа е за околу 1/3 од вкупниот број светлосни места поставени на улиците, парковите и другите јавни површини. Инсталирањето на штедливи LED светилки, што пред околу 8 години се реализираше како замена на дотогашните живини, очигледно не овозможуваат доволна заштеда на струјата. Поради високата цена се преземаат дополнителни мерки за намалување на потрошувачката. Во известувањето од општина Кочани се наведува дека до 2000 година во градот и околните населби имало 900 светилки за јавно осветлување. Во моментот нивниот број е зголемен на 4500. Поради енормно повисоката цена на електрична енергија и зголемените сметки, во сила се повеќе мерки за справување со енергетската криза. Струјата, која на почетокот на оваа година имаше цена од 100 евра за мегават час, во моментот достигнува цена од околу 400 евра за мегават час. Поради енергетската криза, во наредниот период, јавното осветлување во Кочани ќе работи со помал капацитет за 30%, при што таквото функционирање нема да представува проблем во јавното осветлување во градот и населените места, велат од општина Кочани. При тоа, повикуваат на разбирање од граѓаните поради спроведувањето на ваквите мерки, бидејќи енергетската криза не е само во општина Кочани, туку во целата држава и пошироко. Ќе се прошири опфатот на јавни услуги за граѓаните што ги дава општинската администрација во Кочани преку алатката М-заедница.
Нашата општина е меѓу првите во државата која ја користи мобилната и веб апликација М-заедница, со што на граѓаните им се нуди брза и едноставна комуникација со општината за пријавување проблеми, за предлог решенија, како и за дигитално поднесување пријави за субвенции. На работилницата што се одржа во Охрита, на која што учествуваше и градоначалникот Папазов со административните службеници и представници на основни училишта, се зборуваше за предстојната надградба на апликацијата со две нови услуги: упис на деца во основни училишта и во градинки, како и за услугата М-советник, како алатка за директна комуникација на граѓаните со членовите на Општинскиот совет. Истакнувајќи ги предностите од користењето на М-заедница во општина Кочани, Папазов се осврнал и на потребата од континуирана едукација на општинската администрација, за да може да се стекне со вештини за примена на дигиталните услуги. При тоа е посочено дека формалната процедура не треба да биде пречка за дигитализација и сите акти правилници мора континуирано да се ажурираат, подружувајќи ги дигиталните услуги. Процесот на дигитализација и овозможување дигитални јавни услуги за граѓаните е неопходна за општините. Овој пристап треба да биде стратешки и континуиран, за да има реални промени, поквалитетни услуги и позадоволни граѓани, е заклучено на тркалезната маса на тема предизвици и можности за добро локално владење во дигиталната ера, што ја организираше Центарот за социјални иновации Блинк 4221. Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Кочани во одговор на пресконференцијата на Општинската организација на СДСМ вели дека превоз на ученици ќе има, истовремено прашувајќи зошто се уште не е отворена новата детска градинка во Кочани. Бесплатен превоз ќе има во момент кога општината која што го поништи договорот со Автоатом ќе постигне реални суми, а не милионски побарувања како досега. Зарем не е малку смешно како советници да се занимавате со вакви паушални изјави? Вам граѓаните ве плаќаат да ги застапувате нивните интереси и да правите услови за нивна подобра инфраструктура, економска и образовна клима. Од партиски препукувања граѓаните се сити. Нив ги интересира зошто детската градинка се уште не е отворена. За информација кон јавноста, од 700 моментално згрижени деца, 210 се над нормативите и стандардите за нормално функционирање. За да не се создадат листи на чекање за згрижување на дечињата, потребна е поголема експедитивност и согледување на реалните факти, зголемување на персоналот и создавање на услови за побрзо отварање на новата детска градинка. И додека владата на Република Македонија за 2 дена вработува над 60 лица на царина и троши на патување на фестивали за вино и за прослави, во Министерството за труд и социјална политика намерно се стопираат и обструираат согласностите за вработување, се кочат годишните планови на локално, се до одредена цел и претходна координација. Апелираме до советниците од СДС и до советниците кои индиректно и подискретно ја поддржуваат власта да престанат со уцени, да престанат со пазарење со централната власт, нека си се посветат на граѓаните и да престанат да се изживуваат со оние кои ги гласале само за да ги заштитат оние од владата, стои во одговорот од Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Кочани.